Во општина Зрновци на пригодна свеченост беше предаден во употреба клубот на пензионери, кој заеднички го опремија општината Зрновци и Здружението на пензионери од Кочани. На свеченоста присуствуваа претседателот на Сојузот на здруженијата на пензионерите на Македонија Драги Аргировски, државниот секретар во Министерството за труд и социјална политика Демир Хусеин, претседателот на Здружението на пензионери Кочани Ѓорги Серафимов, како и градоначалниците на општините Кочани, Зрновци и Облешево, во кои делува Кочанското здружение на пензионери. Денес отворивме клуб на пензионерите како место на кое што ќе можат да доаѓаат пензионерите, овде да дружат, да го поминуваат поквалитетно нивното слободно време, да играат шах, да играат домино, пикадо, разни спортски и други натпревари да организираат помеѓу себе, да се запознаваат со нивните права и со нивните должности, се со цел да можат да ги остварат, значи, нивните активности со кои што ќе ги задоволуваат и нивните психофизички активности. Ние општината исто така ќе иницираме кај Министерство за здравство да еднаш во месецот или два пати во месецот бидат посетувани од лекар и медицинска сестра со цел да можат да добијат совети, а исто така да се прати нивната здравствена состојба. Меѓутоа исто така овде, значи, да видат за нивните права, да ги користат оние бањски лекувалишта, да се организираат помеѓу себе за излети, за екскурзии, за прошетки, се со цел да можат квалитетно да го користат нивното слободно време. Грижата за пензионерите од општината Зрновци ја кронисавме со отворање на клубот на пензионери, во кој својата активност ќе ја остваруваат пензионери од Зрновци од населените места Мородвис и Видовиште. Со ова покажуваме дека се грижиме и за овие членови на нашево здружение, истакна Ѓорги Серафимов, претседател на Кочанската пензионерска организација. Претседателот на Сојузот на Здружението на пензионери на Македонија, Драги Аргировски, на пензионерскиот клуб во Зрновци му подари голем зиден часовник. На свеченоста во Зрновци настапија и членовите на фолклорната група при Здружението на пензионери од Кочани, кои ги изведоа сплетовите Потрчулка и На три пати, а пензионерот, солист Цанко Минов, ја исполни народната песна „Ајде ред се редат кочанските сејмени“, придружуван од оркестарот на изворни народни инструменти на Кочанското здружение на пензионери.